Претставници на микро, мали и средни претпријатија и стартап бизнис денеска беа дел од работилницата „Партнерство за подобра бизнис регулатива“, што ја спроведува УСАИД во соработка со консултантската куќа Епицентар. Како што вели Ивана Мојсовска, самостоен советник во Стопанска комора на Република Македонија, до 7 јуни ќе се одржат 18 информативни сесии во 10 градови. Да, целта на овој проект е подобрување на правната и бизнис регулатива кај микро, мали, средни компании, кај стартап компаниите. И затоа УСАИД, како донатор на овој проект, согласно направените анализи се предвиде дека треба да се направи ваков тип на проект, каде што ќе им се помогне на сите овие компании да може да подобрат правната регулатива кај своите компании. А целта е исто така јакнење на јавно-приватниот дијалог, кој што е со цел исто подобрување на правната и бизнис регулативата во Република Македонија. На работилниците учесниците дискутираа три теми: правата и обврските од Законот за работни односи и Законот за заштита при работа, правата и обврските кои произлегуваат од Законот и за даночна и царинска работа, како и регулативата за животната средина и прашањата поврзани со неа. Мојсовска истакна дека сопствениците на претпријатијата имаат различни мислења, но нивна цел е да се разговара со нив и овој проект да помогне во подобрување во бизнис регулативата. Има различни размислувања, не се многу охрабрени да ги кажуваат реално проблемите како што се на терен. Меѓутоа, во директна комуникација со нив разговаравме, ќе разговараме со цел да нешто направиме за овие 4 години како што ќе трае проектот, за да има подобрување во целата таа бизнис регулатива. Партнери во реализацијата на четиригодишниот проект се Стопанската комора на Македонија, Стопанската комора на Северозападна Македонија и Стопанската комора за информатички и комуникациски технологии.